Алармантни бројки на заболени од грип во Струмица. За само една недела потврдени се резултати кај околу 1200 лица со грип, информираа денеска од Центарот за јавно здравје. Ништо помал не е ниту бројот на настинките. Ова се официјалните бројки од 42 амбуланти на матични доктори во Струмица. За време на продолжениот викенд, заклучно со вчера, во итната медицинска служба, дежурните лекари велат дека во една смена имале и над 600 прегледи на лица кои најчесто доаѓале со симптоми на грип. Препораките на лекарите остануваат исти. Треба да се почитуваат со цел да се избегнат компликациите кои најчесто завршуваат со белодробни нарушувања. Пред се станува збор за грип и за настинки. Би препорачал на пациентите да се јавуваат кај своите матични лекари на преглед и да ги следат советите од матичните лекари. Исто така да се пијат колку што е можно повеќе течности, да се внесуваат повеќе витамини, антиоксиданси, за да се зголеми отпорноста на организмот. На инфективно одделение во моментов се хоспитализирани 30 пациенти, односно зафатено е сѐ до последно легло со потешки облици на грип. Инфектолозите потврдуваат дека во дневниот стационар имаат и преку 100 лица кои примаат терапија и заминуваат на домашно лекување. Велат дека грипот доаѓа на голема врата. Се очекува бројот драстично да расте.